Полицијата успеа да го пронајде возачот кој пред три дена усмрти 72-годишен пешак во струмичкото село Куклиш. Рано утрото во неделата околу 4 часот и 30 минути на регионалниот пат Струмица-Банско на излез од селото Куклиш, непознато возило удрило во пешакот АА, 72 години, од Куклиш, кој од здобиените повреди починал, а возачот го напуштил местото на настанот. Увид на лице место извршила екипа од секторот за внатрешни работи, а по наредба на јавен обвинител, телото на починатиот е предадено на обдукција. На 7 ноември 2017 година пријавениот е лишен од слобода на граничен премин Табановце на излез од Република Македонија при обид за бегство и со кривична пријава е предаден до Основниот јавен обвинител во Струмица. На предлог на јавниот обвинител од страна на судија на претходна постапка, на пријавениот му е одредена мерка притвор во траење од 30 дена. Тешка сообраќајна несреќа се случи и рано утрово на патот Валандово-Марвинци, кај местноста викана Мичкин мост во атерот на селото Брајковци. Во несреќата животот го загуби 50-годишниот Н.С. од село Јосифово, кој бил во едното возило, марка Фиат Пунто, а со тешки телесни повреди се здоби и неговиот сопатник од село Балинци, кој веднаш по пристигнувањето на увидните екипи е пренесен во Гевгелиската болница. Во сообраќајната несреќа учествувал и З.А. од Валандово со автомобил марка Форд Ескорт и тој по несреќата се здобил со телесни повреди. Причината за несреќата дополнително ќе се утврдуваат.